Општина Штип се наоѓа на четвртото место во Македонија по достапност и информирање на граѓаните на својата веб страна. Ова се податоци во рамките на најновото истражување на Центарот за управување со промени и Министерството за локална самоуправа, кои неколку месеци вршеа мониторинг на сите општини во земјава. Штипската локална самоуправа на својата интернет страна често ги ажурира податоците во дело на финансиите, комуналните дејности, урбанизмот, но граѓаните имаат потреба и од други информации кои треба да бидат јавно достапни. Врз основа на ова истражување направивме еден барометар на транспарентност во рамките на сите општини на територијата на Република Македонија и морам да речам дека општина Штип е некаде на четврто место во однос на податоците и објавените податоци и информации, но тоа не значи дека процентот е многу задоволителен, односно има голем број на податоци и информации и регистри кои што би требало да бидат објавени. Да, ова е за нас предизвик со овој проект што се вклучивме. Добро е што општината е на четврто место, меѓутоа секогаш има простор за подобрување, така што во иднина ќе работиме на тоа да уште повеќе ја зголемиме транспарентноста на општината. За граѓаните полесно да ги наоѓаат потребните информации, наскоро општините ќе имаат единствен формат за објавување на податоците. Од една страна отворените податоци значат многу поголема транспарентност и отчетност на општините, но воедно и значат економски потенцијал, бидејќи со отворањето на јавните податоци во тој така наречен отворен формат или необработлив компјутерски формат, можат студенти, бизнеси и така натаму да развиваат апликации кои се од значење на општината. Проектот Граѓаните на прво место го реализира организацијата Центар за управување со промени во партнерство со Центарот за одржлив развој АЛКА. Овој проект е доделен од страна на Европската делегација за подобрување на вклученоста на граѓанското општество во креирање на јавното мислење и политики и донесување на одлуки на национално и локално ниво.